Почитуван градоначалник на Кочини, Коли Илиев, почитуван министр за локална самоуправа, Гора Милевски, почитуван министр за транспорт и врски, Благој Чепачварски, почитувани граѓани на Кочини, на нашиот источен регион. За време на нашата посета на Општина Кочини и на источниот Плански регион, до нашата дестинација, ски центарот Пониква, вредно е да го одбележиме крајот на работите на рехабилитацијата на регионалниот пат Кочини-Пониква. Рехабилитиран е патот по целата негова должина од 19,4 км во вкупна вредност од 2 милиони евра со средства од буџетот на Министерството за транспорт и врски. Со целосна рехабилитација на патот Кочани-Пониква се решава едно од најзначајните инфраструктурни прашања за развој на туризмот – квалитетна сообраќајна поврзаност. На почетокот на зимската сезона, сега граѓаните на Кочани, на регионот и сите граѓани туристи од земјата и од странство имаат модерен и безбеден сообраќаен пристап до туристичката понуда на Осогово и убавините на планината, вклучувајќи го тука и експресниот пат Штип Кочани, кој влезе во неговата последна фаза на изградбата. Паралелно со рехабилитацијата на патот, на Пониква заврши реконструкцијата на двата ски лифта и се градат планинарски дом и две велосипедски патеки од Кочани до Пониква. Наскоро ќе почне реализацијата на браната на Арамиска чешма, која што ќе го реши водоснабдувањето на туристичкиот комплекс. Се очекува сите овие проекти да ги зголемат туристичките потенцијали на Пониква и да придонесат за побрз развој на овој наш убав регион. Градиме и се поврзуваме. Во акција 21, Европски стандарди дома, градењето и поврзувањето го ставаме како приоритет. Европски стандарди дома значи добри патишта за да не се развива туризмот. Иако сме во време на пандемија од корона кризата, со посветена работа и добро менаджирање, не дозволивме изведбата на националните, регионалните и локалните капитални проекти да запрат. И во услови на оваа здравствена криза, тие и понатаму се мотор на домашната економија. Секако, бидејќи ја спомнавме зимската туристичка сезона, владата дозволи да се отворат ски центрите, но и оваа прилика ја користам да апелирам да се почитуваат мерките на заштита, а предстојните празници да ги поминеме одговорно. Благодарам.